во Софија. Прво идеме на состанок со сметководителот и да потпишеме некои документи и после идеме до посета на магацинов и регистрациите за суплементите се завршени, треба да си земеме и мостри. Првиот состанок е завршен. Идеме до магацин да ги земеме суплементите и регистрациите. Или не ги земаме регистрациите? Нека. Како иде тоа? Тоа е у друг дел, у логистика, ја не знам. Тука ќе останат регистрациите, а после ќе идеме да јадеме. Е, не, идеме до хотел, таму анбоксинг на суплементите, па идеме да јадеме негде. Мал. Дојде и тој момент, анбоксинг на суплементите за Европа. Не, уште не сум ги видел сите. Само што ги земав. Еве и главните, двата Slim Boostera. Тука ја поделивме формулата во две различни суплементи, бидејќи само капсули имаме. Едната е само за намалување на апетит, додека другата е за забрзување на метаболизам и полесно согорување на масти. Иначе исто си иде со Slim Diet кодот кој што е наменет на англиски, а само за европски пазар. И се тие. Паралелно, Brain Boosterот го направивме у капсули, што треба да е многу добар, сакам тачно да го тестирам. Дополнително, покрај состојките што ги има кај нас, има гинко билоба, родиола розеа и уште што ставивме, уште една состојка, има витамин B12 и бакопа мониери, што е за концентрација. Тоа. Следно имаме Stress Shield. Ова е наменето за со Brain Boosterот заедно, ова треба да се пие од сабајле, додека ова навечер пред спиење, за кој имате зголемен стрес, да се релаксира телото. Има комбинација од B12, магнезиум цитрат, B6, ашваганда, па се седум-осум состојки. Што направив друго? Алфа Бустер, ова е за мажи, за тестостерон и за либидо, комбинација од шиладжит, ашваганда, трибулус, B6 и тоа. Што имаме друго? Сите си нарачав по две за да ги тестирам ја. Е, ги вака. Убаво личат. А, Васил? Бога ми, машала. Ич не знаеш што правиш. Чекај. Морам да ги истестирам убаво. Мада по состојки и по све како што е комбинација, треба да се одлични за нивната улога, што е. Секако главното ни е Slim Booster, поделено во два различна суплемента, бидејќи тука немаше машина за прашак за да го направиме Slim Meal и за да почнеме полека само со капсули, ја направивме посебна формула само за намалување на апетит и наменети се да се пијат поеднаш на ден од сабајле. Едното го забрзува метаболизмот и полесно согорува масти, а другото го намалува апетитот. И заедно Slim Diet. Brain Boosterот ми е наменет за од сабајле, за фокус и концентрација, Stress Shield навечер се пие, Алфа Бустер е за мажи, за либидо, кој исто така еднаш на ден се пие. Поделам во два различни сегмента, едниот ни е главниот Slim Booster со Slim Diet, другото е Brain Booster во комбинација како апсел со Stress Shield. А Алфа Бустер исто може да се комбинира со нив заедно или може посебно. Така да, ова се првите пет суплементи со кои го почињаме европскиот пазар, завршени со регистрации, спремни за продажба, достава цела Европска Унија од 1 до 3 дена. Бугарија, Грција, Романија, тука тој дел што е за 24 сати. Иначе, тоа заборавив да кажам, сите наши афилиети ќе може да ги продаваат овие суплементи во цела Европа. Од понеделник ќе почнеме и тој систем и ќе ги исконтактираме кој би сакал да проба, да тестира. Иако сега периодов можда не е најсоодветен за почеток за пробивање на пазар, меѓутоа полека да се спрема за септември да се работи како што треба. И најбитното, исплатата ќе биде во Македонија за нашите афилиети.